Хаосот во редовите на британските конзервативци предизвикан од оставката на премиерката Лиз Трас денеска забрзано ескалира, додека потенцијалните незини наследници влегуваат во трката за поддршка на својата кандидатура меѓу сопартијците. По само 6 недели минати во Даунинг Стрит 10, најкус мандат во британската историја, за 47-годишната Трас останува утешната компензација од речиси 130.000 долари годишно на товар на даночните обврзници кои следуваат до крајот на животот како премиер на државата. Но кој ќе биде новиот премиер? Во медиумите како најсериозни кандидати веќе се споменуваат имињата на Риши Сунак, Пени Мордон и Борис Джонсон. Министерот за бизнис Джейкоб Рис-Мог отворено застана зад кандидатурата на Джонсон преку пораката објавена на Твитер, или Борис или никој друг. Доколку Джонсон се врати на премиерската функција, тоа би бил настан без преседан во британската политичка историја, само неколку недели откако беше принуден да се повлече токму од партениците на Ториевците по серија скандали. Според последните анкети, Джонсон останува популарен кај дел од членовите на конзервативната партија, но неговиот евентуален камбек би бил исклучително проблематичен за парламентарната група на Ториевците, земајќи го предвид фактот дека дел од конзервативните пратеници најавија дека ќе ја напуштат политиката ако тој се врати. Джонсон засега молчи, но не ја негираше можноста да се кандидира за лидер на конзервативците и автоматски за премиер на Велика Британија. Тоа што е сигурно е дека секој потенцијален кандидат треба да исполни исклучително тежок услов, односно да обезбеди поддршка најмалку 100 пратеници на конзервативната партија и тоа до 2 часот попладне во понеделник. But a threshold that should be achievable by any serious candidate who has a realistic prospect of going through. A threshold of 100 members of parliament nominating a candidate obviously allows for three candidates potentially to come forward. We clearly have no say or no knowledge of who those candidates will be at this point. Целиот процес треба забрзано да се одвива. Во моментов Ториевците има 357 пратеници во долниот дом на британскиот парламент. Ако тројца кандидати имаат поддршка од најмалку 100 пратеника, еден од нив ке треба да биде елиминиран преку гласање на парламентарната група. Пратениците потоа ке се определат меѓу преостанатите 20 кандидати, додека конечниот победник ке биде определен со онлайн гласањето на членовите на конзервативната партија. Името на новиот лидер и иден премиер треба да биде познато до петок наредната недела. Опозиционите лабористи и Шкотската национална партија бараат распишување водрени избори како излез од пролонгираната политичка криза предизвикана од конзервативците, поентирајќи дека тие го изгубиле сиот легитимитет да владеат со Велика Британија.